Уште едно гостување на Битфест беше синокјашниот концерт на гостите од Хрватска, Срджан Пејич и Тајана Вукелич Пејич. Изведбата на композиција за харфа и рок и дел од авторството на хрватските автори беше сегмент за представување на хрватската култура во нашиот град. Овој брачен пар се дел од организацијата Хатор, организација за уметност, чија примарна цел е презентација, промоција и популаризација на харфа и обуката на младите музичари во Хрватска и во странство, како и нивните настапи на концерти. Лепо нам е обитало и били сме прие 2 години. Убаво не е во обитало. Бевме и пред 2 години. Јас настапував со Мерсиха Сухри, познатата македонска харфистка, солистка во филхармонијата. И ете и оваа година сме поканети заедно со мојот супруг да настапуваме. Вечера ќе можеш чути нека дела хрватски складатели за харфу и за рог. Ке изведеме некои дела од хрватските композитори, некои дела од француски и италијански автори, но претежно хрватски композиции. Највише заправо волимо изводити наш дуо. Најмногу сакаме да изведуваме на балетанската канцона. Инаку Тајана Вукелич Пејич, како солист настапувала во Загреб со камерниот оркестр и во Франција со оркестарот Ле Шевалије де Сен-Жорж. Таа има дадено голем број соло и камерни рецитали во Загреб, Сплит, Задар, Осијек, Нови Сад, многу исклучителни настапи на фестивали во Македонија, во Рио Арфа фестивалот, во Бразил, Ле Журне Интернационал де ла Харфа, Мартини Гвадалуп, во Рим, Италија и Ватикан. Таа има снимано за една хрватска радио и телевизија. Срджан Пејич работи во Ad Gloriam Brass од нејзиното основање. Има изведено повеќе од 200 концерти во земјата и странство. Во овој состав на дуото харфа и рок, тој настапи на неколку фестивали и концерти во Хрватска и странство. Вечер во рамките на Битвест, а во контекст на промоција повторно на хрватската култура, битолчани и љубителите на театарската уметност ќе имаат можност да ја погледнат представата Комедија за лонецот во изведба на Народниот театар од Варажден со почеток од 21 часот пред Домот на Арама. Повеќе информации за Битвест имате можност да прочитате на нивната официјална нет страна bitvest.mk или на нивната официјална фан-пејџ страна на Facebook.